Над 2 милиони евра или 135 милиони денари му должат граѓани и фирми на штипското јавно претпријатие Исер за потрошена, а не платена вода. Последните пресметки, заклучно со декември минатата година, покажуваат дека долгот на граѓаните по основ на неплатени сметки е 25 милиони денари, а на правните лица 22 милиони. Дополнително, Исер има и 88 милиони денари стари побарувања за кои се водат судски спорови или веќе има извршни решенија, но парите никако да се соберат. Само од почетокот на годинава Исер има поднесено околу 500 тужби на сите оние кои со месеци генерирале долгови, но потрошеното никако да си го платат. Во тек е изготовка на нови околу 200 тужби, со што бројот на тужени во првиот месец од годината би можел да достигне до 700. Единствен начин да се избегнат тужбите и дополнителните судски трошоци е должниците да се обврзат со договор дека потрошеното и ќе го платат. Значи, јавното претпријатие со цел да им овозможиме редовно плаќање на граѓаните и олеснување во однос на плаќањето на натрупаниот долг, кој што им заостанал за плаќање, постојано и во континуитет донесува одлуки на управен одбор во кој што на граѓаните им дозволуваме склучување на спогодби за плаќање на заостанатиот долг на рати, кои што се движат до 12 месечни рати во зависност од висината на основниот долг, и на луѓето кои што ќе сакат долгот да го измират во целост, целосно ослободување од каматата за задоцнето плаќање. Околу 75% од граѓаните и фирмите во Штип редовно си ги плаќаат сметките за вода и според нив простор за прошка за неплаќачите нема. Па секој треба да си подмирува. Оти има многу што можат, а не и подмирува. Значи, тие треба на се да се онеат. Обавезно, секој месец, редовно. Види, јас ги плаќам редовно, и телефон, и струја, и вода се плаќам редовно. И добро оде сега. Во Штип има 15.600 водомери за кои Исер месечно фактурира околу 16 до 17 милиони денари. Од нив претпријатието наплаќа околу 12 милиони, најмалку 4 до 5 милиони секој месец ги книжи како долг.